почитувани членови на Советот на Општина Струмица, дами и господа. Чест, гордост и задоволство е да се биде струмичанец. Некој дури би рекол дека е тоа и вистинска привилегија. Такво чувство на одважност особено добива на значење во деновите на одржување на карневалските свечености во нашиот град. Тоа е така поради фактот дека Струмичани се исклучително горди на своето културно наследство и на традиционалните вредности добиени во аманет од своите предци. А има ли поубава и поавтентична традиција од нашиот струмички карневал? Од памти век до денешни дни, генерации и генерации струмичани ги негувале и унапредувале игрите под маски и на тој начин ем си уживале, уживајќи во можноста барем еднаш во годината да се престорат во тоа што не се, ем опстојувале во намерата да бидат верни на вековната традиција. И ете така, година по година, стасавме до овогодинешното издание на карневалските свечености, кои и овој пат ќе кулминираат со големиот струмички карневал. Се радувам, најпрвин како човек и струмичанец, а потоа и како градоначалник и покровител на струмичкиот карневал, што за прв пат во неговата историја воведуваме еден мал новитет, но со големо значење. Со надеж дека ќе има уште едно успешно издание на карневалските свечености и со уверување дека Струмица повторно ќе ги отвори своите порти за добредојде на гостите од Македонија, Балканот, Европа и светот, со задоволство сакам да го предадам клучот на градот на струмичките карневалџии, кои во наредните осум дена ќе ја водат Струмица во насока која сите ја посакуваме. Тие тоа го заслужуваат. Тоа го заслужува струмичкиот карневал. И нека биде карневал. Нека се случи струмичкото чудо. Нека Струмица биде повторно центар на светот. Ги прогласувам овогодинешните карневалски свечености за отворени.